Асфалтирањето на патни правци до населените места во Соговијата во 2014 година беше еден од приоритетите на локалната власт на Кочани. Со средства во вредност од 5 милиони денари, од кои дел финансиска поддршка од Агенцијата за финансиска поддршка на руралниот развој и дел од општината Кочани, асфалтиран е патниот правец од Брана Градче кон селото Јастребник, односно до мостот на Мала Река во должина од 1 километар. Патот е со широчина од 3,5 метри, а изведувач на работите беше компанијата Стојменов од Кочани. Исто така изграден е и патот кој од оваа делница води до водопадите на Мала Река, каде што работеше компанијата Имако од Гостивар. Може би на изглед 1200 метри кои што се направени изгледаат малку, меѓутоа, ако ние продолжиме со ова темпо и така и очекуваме да продолжиме, ние ќе го ова село, овој дел од нашата општина ќе го споиме со општината за да можат луѓето и оние иселените и оние малкумина кои што останаа да комуницираат со нашата општина, односно да имаат нормални услови. Целокупната вредност на овој пат, на овој дел од патот, изнесува околу 5,5 милиони денари и средствата се обезбедени делумно од Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделието и руралниот развој и еден мошне голем дел од буџетот на општината Кочани. Со средства од Европската банка за обнова и развој асфалтирани се 4 километри од патниот правец Оризари село Пресека до местноста Викано Врговци. Инвеститор на градбата беше јавното претпријатие за државни патишта со средства од Европската банка за обнова и развој, за што се потрошени 25 милиони денари. Изведувач на работите беше градежното претпријатие Бетон. Коловозот е во должина од 4 километри со широчина од 3,5 метри. Со ваква динамика за изградба на патни правци и кон останатите населени места во Соговијата, општината Кочани ќе продолжи и во 2015.